Следен со кој што разговараме во утрински брифинг, Александар Богдановски. Добро утро. Добро утро. Александар, заедно со Горјан Јовановски и со Стефан Велковски се креатори на апликацијата Дарувај крв. Александар, што всушност се работи ова апликација? Да, па како што деновија споделија некој од веб страните во Македонија, се работи за мобилна апликација Дарувај крв, каде што преку таа апликација на лесен и едноставен начин ќе бидат прикажани сите крводарителски акции во државава, како и оние повици за дарување крв, кои што се итни и кои што им се потребни на некој луѓе во држава. До идејата за апликација, за ваква апликација, дојде од како минатата година, значи од летото како што почнаме да работиме со Горјан, се појави многу повици за како дарување на крв, така и на конвалесцентна плазма, која што се покажа како успешна метода за справување со COVID. И решиме да направиме ова апликација, разговарав со Горјан, тој беше заинтересиран за ова, за ова идеја, за овој проект, и така почна да се реализира ова апликација. Како ги прибира информациите ова апликација? Ке со неа може да се водат крводарителите само во Скопје или на ниво на цела држава? Да, значи, оние акции што се во целата држава, значи во самата апликација се поделени и по градови, по цела држава, значи може да избере корисникот. Тие се собрани од јавните установи кои што јавно ги објавуваат на станите, на нивните веб страни и Facebook страни. И така ги имаме листано, ги имаме ставено на самата апликација. Секако она што би сакали ние плюс дополнително да го додадеме е преку оние здруженија кои што исто така организираат своји настани, своји акции, да може да се да не контактираат и да може да ги додадеме и тие како што би имало секако повеќе настани во самата апликација. Да, и апликацијата се бави со активни крводарителски акции, меѓутоа запишували можеби самиот корисник колку пати, ги имали тие информации внатре? Знам дека оној картонче кој што постои за колку пати сте дарувале крв досега, и на зоние кои што не знаат, после 10-тото дарување на крв ослободени сте од некакви здравствени партиципации. Тоа најдобро може да ви го кажат здравствените, барем властите, оние кои што се задолжени за тоа. Ги има таквите пояснувања. Јас, Александар, го прашувам, дали токму такви забелешки има во оваа апликација? Дали се ставаат, се забележува? Да, вака, ова моментална апликација што е моментално јавна, значи, што ја прикачиме, прва верзија, така ја нарекоме. Она што втората верзија треба да во блиски нина да излезе, да самиот корисник на апликацијата си направи свој профил, значи да се поврзе дали со преку социјални мрежи, дали да се регистрира на самата апликација, секако со некои базични податоци како име и крвна група негова, и да може да си ги запишуваат своите дарувања. Тоа што ја истражував, држава баш немаме некои јавни податоци околу тоа дали колку крводарители имаме и колку единици крв се потребни, така да не можеме баш да поврземе сега со апликацијата, но тоа што може да се направи е во втората верзија на која што работиме, да самиот корисник си пише, да речеме, денес дарував крв, и после 3 месеци за мажи, 4 за жени, да му се појави опција да повторно да му стигнува нотификација да дарува крв за некои акции кои што се во неговиот град, или ако е некој итно барање на крв, да може да му се појави на неговиот телефон. Да. Имам уште едно-две прашања за крај на разговорот, Александар. Гледаме дека се почесто на социјалните мрежи се повикуваат дека е таму и таму е потребна крвна група таа и таа, таму и таму е итно потребна. Преку оваа апликација може ли тие комуникации брзо да идат, брзо да се средат, на пример да ги мапира, да ги маркира оние кои што се сега импровизирам нулта позитив, нулта негатив, а потребна е таква, па да ги екстрахира истите крводарители, па
токму тие да можат да, да кажат дека се достапни за дарување? Вака, тоа што сакам ние да направиме, на еден начин, луѓето кои што бараат крв на социјалните мрежи, да може да не тагна нас или да го користа нашиот хаштаг дарувај крв, како на Facebook, така и на Twitter. И секако со нивен контакт би го додале, би ја додале таа потреба, тоа барање за крв. Исто така и издруженијата тука би ни помогнале многу, кои што исто преку нив, на еден начин би ги верифицирале тие барања за крв, за да не биде да не испане нешто дека некој лажи или се случува нешто такво, но да, може да не контактира, ние ќе го додадеме тоа и секако се надам дека ќе помогне. И морам да кажам дека од понеделникот до сега имаме некои околу близу 500 инсталации, што реално за вака мала држава се доста супер, како за краток период. Во 4 дена? Да, до 4 дена. За кои е достапна, за кои корисници е достапна апликацијата? Апликацијата е достапна за Android корисниците. Наскоро ќе биде и за iOS, т.е. за iPhone. Тие малце се побавни така во одобрување. Да, така да покрие тоа исто и работиме на мобилна верзија, која што доколку некој не сака да има на телефон, може да се види преку веб, но тука не може да има нотификации, затоа што така малце полимитирана верзија, освен да се ги види кои се настаните во неговиот град или слично. Она што, исто само да напоменам дека може луѓето, т.е. корисниците, да се ги филтрираат тие настани, да се прикажуваат само настаните кои што се од нивната крвна група и нивниот град секако. Да. Александар Богдановски, еден од изработувачите на мобилната апликација Дарувај крв, пронајдете ја, имајте ја во вашиот телефон. Дел од овој тим Горијан Јовановски, кој што веќе го знаете со она апликација Мој воздух. Александар, благодарам.